Бурни негативни реакции се појавија во јавноста по предложените измени во законот за субвенциониран студентски оброк, со кои сите студенти кои земаат стипендии ќе го загубат правото на истиот. Пратеничката од редовите на ЛДП Моника Зајкова на социјалните мрежи напиша дека предложените измени сепак се повлекуваат, а студентите утре во собранието ќе можат да ги изнесат своите проблеми и пред министерот за образование и наука. Токму во пресрет оваа средба, председателот на Универзитетското студентско собрание на Универзитетот Свети Кирил и Методи Славчо Темелковски во разговор за телевизија 24 ги објасни барањата кои студентите ги представат утре, а меѓу кои покрај правото за субвенциониран оброк, тие ќе бараат и подобрување на состојбата во студентските домови. Во однос на спогниот предлог за студентски оброк, Темелковски вели дека тоа е право кое треба да го уживаат сите студенти подеднакво. Студентскиот оброк е оброк наменет за сите студенти, целта е студентите да се хранат здраво и на тој начин ќе бараме секој редовен студент кој што е запишан во тековната година да добие право на студентски субвенциониран оброк. На социјалните мрежи пак се појави групата студентски отпор, од каде што закажаа протест за утре во 16 часот пред собранието, токму поради овие проблеми на студентите. Од Универзитетското студентско собрание пак велат дека тие не стојат за овој протест, односно ќе се обидат да се договорат со надлежните пред да носат одлука за евентуален протест во иднина. Како последица пак на овие барања и проблемите на студентите, Демократскиот сојуз денеска побара собранието да одржи седница на која ќе се расправа за студентскиот стандард, а премиерот Димитар Ковачевски изјави дека е добро на седница на собранието да се спореди сегашниот концепт на студентите со предходниот за време на владењето на Гроевски. Мислам дека таква собраниска седница би била одлична можност да можеме да споредиме во какви услови работеа студентите и може да ги искажат своите ставови пред 2017 и после 2017. Покрај за студентски оброк и подобрување на условите во студентските домови, студентите утре се очекува да ги изнесат и барањата за изедначување на стипендиите со повисокиот износ, како и барањето за иземање на студентите од антикризните мерки на владата за рационализација и штедење на струја.